Популарниот македонски пејач Ламбе Алабаковски го опожарил бугарскиот културен клуб Ванчо Михајлов во Битола. Полицијата бара мерка притвор, потврдува министерот Оливер Спасовски. Иако за некои случаи се чекаат разрешници со месеци, па дури и со години, македонската полиција овој случај експресно го реши. Популарниот пејач по само три дена со судска наредба бил приведен, а во полициска станица го признал делото. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски ги спомена само иницијалите на пејачот, но не сакаше да потврди дека станувало збор за него. Се пронајдени облеката и други предмети кои што се доведуваат во врска со кривичното дело. Тоа значи дека имаме неспорни и несоборливи докази. Лицето е приведено во полициската станица и во моментот очекуваме дека ќе биде изнесен пред надлежниот судија на претходна постапка. Министерството за внатрешни работи бара одредување на мерка притвор заради тоа што се исполнети условите во однос на ваквото барање. Запрашан како толку брзо бил решен овој случај, а за други се чека многу подолго време, министерот Спасовски се правда дека не секој случај можел да се реши со посакуваната брзина, но никој не можел да избега од кривична одговорност ако се огрешил пред законот. Секако дека најважно е при откривањето на или расчистувањето на било кој случај да имате докази кои што ќе можат да го потврдат целиот овој случај, некој порано, некој малку подоцна, зависно од обезбедувањето на доказите, меѓутоа е важно сите случаи да бидат расчистени. Информацијата дека Ламбе е човекот кој го опожарил културниот клуб предизвика бура реакции на социјалните мрежи. Најголем дел од нив позитивни, дури и го прогласуваат за војвода. Синонимот за македонскиот пркос, наклон до земја, царе. Да видиме каква ќе е правдата за Ламбе. Некои запалија канцеларија на претседател, па не одговараа за ништо. Заебавајте се до бескрај, ама револтот сега има име и презиме. Ламбе Алабаковски. Море, Бучко, Стефане, Ласкарци, Модуларна, Беса, Трансвеаповска, развршница нема со години и никогаш нема да има. Ама затоа Ламбе го заловивте за два дена. Ако е Ламбе, заслужува биста на плоштад. Ако се обидат да го осудат, мора протести. Не смееме да дозволиме уште еднаш да не замолчат и да не плашат. Вечен да си. Што е казната за Ламбе Алабаковски за ова дело? Медаља? Се продаваат ли некаде албуми на Ламбе Алабаковски? Сакам да му ги купам сите. Сепак има и такви кои се незадоволни и го осудуваат овој потег на Алабаковски. Сега ќе лежи ко да го запалил цел, а не само вратата. Ламбе им врши работа само на Бугарите, ВМРОњите и другите антимакедонци. За кривичното дело кое му се става на товар, според македонските закони му се заканува казна затвор од 6 месеци до 5 години. За опожарениот бугарски клуб во Битола реагираше и шефицата на бугарската дипломатија Теодора Геншовска, како и заменичката на Румен Радев Илијана Јотова. Геншовска порача дека ваквиот потег немало да ги наруши односите меѓу Македонија и Бугарија, но и во стил на истражен орган за бугарските медиуми изјави дека ја видела снимката од инцидентот и кажа дека бил сторен од маскирано лице на велосипед, додека Јотова порача дека ова било дел од големата антибугарска кампања која се водела во земјава.